Znači, ja se navijam na детското игралиште во Насел Барид, кое е согласно годишната програма е предвидено за реализација. Тоа беше последно, сега се реконструира со посовремена, помодерна и побезбедна подлога, гумена подлога, која ќе биде поставена долниот дел и предвидени се три нови детски играчки. Исто така, овие играчки се направени од полиуретани со безбедносни граници, гумени подлоги кои допринесуваат за поголема безбедност на во играта на децата. Покрај овие игралишта, значи, ќе има и слободен простор на кој децата може слободно да играат, да вежбаат, односно на крај и да играат со топки, односно како еден вид фудбалско игралиште. Сето ова е предвидено на 500 метри квадратни, за кои локалната самоуправа оддели 2 милиони денари. Во договор со Урбаната заедница РИТ договоривме да ова игралиште овде пред основното училиште Кочо Рацин да се реконструира во интерес на сите деца кои учат во ова училиште, меѓутоа во интерес и на целата населба. Ќе биде навистина едно супер модерно детско игралиште, кое се надевам ќе приради одлично задоволство прво на најмладите, меѓутоа и на повозрастните. Со тоа ќе се олесни, да речам, дел и од слободното време на децата, меѓутоа и слободното време на сите жители кои што живеат во населбата РИТ, од најмала возраст па до повозрастните. Нормално со помладите се радуваат и повозрастните. Нема ова да биде единствено игралиште кое го реализираме во текот на ова 2017 година. Ќе има едно 5-6 најмалку игралиште во различни населби и делови од градот кои што ќе го овозможат да дел од слободното време го поминуваат пред се најмалите, меѓутоа и повозрастните.